Dobro jutro. Dobrodošli u najnovije izdanje na 24 od Sisrce. Sikoja srida, kako sponzori v ova emisija, ki bide farmaceutska industrija Inter-Evroginex. И каде што ќе разговараме за хербалните ликови. Пред се ќе ви ги прочитам за почеток најважните информации, веднаш потоа и ќе видите со кого ќе разговараме денеска, кој ќе биде нашиот соговорник и за кој лек ќе биде денешната тема. Заменик председателот на владата, задолжен за економски прашања Владимир Пешевски, ќе се обрати на презентацијата за компонента Гарантен фонд при проектот Платформа за развој на предпријатијата и иновации за Западен Балкан. Исто така ќе се одржи Собраниска комисија за здравство, каде што ќе се одржи јавна расправа по предлог законот за прекинување на бременост. Министерот за одбрана Талат Џафири ќе се обрати на состанокот на Североатлантскиот совет на НАТО во ИСАФ формат на ниво на министри за одбрана. Министерството за информатичко општество и администрација организира јавна расправа за забелешките и предлозите по нацрт текстот за законот за медиуми и аудиовизуелни медиумски услуги. Денеска состојбата на патиштата. Собраќајот на сите магистрални регионални патни правци низ државата се одвива непречено по наместа влажни коловози. Од 1.6.2013 година започна сезонскиот режим на собраќај со кој се забранува движење на тешки товарни возила на подрачјето на град Скопје. Забраната ќе важи во временски период од 10 до 20 часот и ќе трае се до 1.9.2013 година. Овој режим на собраќај не се однесува на тешки товарни возила што превезуваат лесно расипливи стоки, медицински препарати и жива стока. Интензитетот на собраќај на патните правци надвор од градските средини е умерен. На граничните премини нема подолготрајни задржување за влез и за излез од државата. И времето за денеска. Времето во Македонија предпладне ќе биде променливо облачно, а попладне нестабилно со пороен дожд и грмежи, особено во југоисточните делови од земјава каде ќе има поизразена нестабилност. Утринските температури ќе се движат од 7 до 14, а дневната до 29 степени, во Скопје до 25 степени. Така, тоа беа најважните информации за денеска. А како што кажав на самиот почеток, денешен наш соговорник е примариус магистар Румил Санджаковски, специалист по фармацевска индустрија и советник во Inter-Evroginex. Добро утро и добро дојдовте. Добро утро. Поздрав до сите гледачи. Так. Се надам дека ќе пројавиме интерес. Така. Јас како што објаснив на почетокот, денеска ќе разговараме за еден доста важен лек. Варумин. Така. Значи темата денеска ќе биде посветена токму на овој лек кој што е антиканцероген, но предходно јас сакала вака да ми објасните конкретно за Inter-Evroginex, фармацевската индустрија. Да, Inter-Evroginex е веќе позната фабрика за производство на хербални лекови, бидејќи формирана уште 1991 година, значи има еден долг период во кој што таа развива свои препарати и го освоја пазарот и тука, значи нови простори на надвор и од Република Македонија. Тоа што е таа прва фабрика по Македонија за производство на хербални лекови, само за себе ништо не значи. Меѓутоа, најважно е тоа дека таа од самиот почеток ги имплементира сите стандарди кои Европската заедница ги бара, која сака да ја види извезувате лекови надвор од Република Македонија. Тоа се така наречените GMP стандарди, така, кој што представува, значи, внесување на високи стандарди од архитектонскиот проект на зградата, во која што треба се пази да нема вкастување на патишта, како ќе има влез на субстанции, на излез на тие субстанции, излез на готовите производи, хигиенски отдел да не зборим, мислам, тоа така, се специјални премази на подови, на зидови. Исто така, значи во другиот дел влегува GMP стандарди за машините. Значи секоја машина која ќе се набави од странство, не може да земите вие било која машина, можете вие од Кина да ја земите, така, али да се потврди незиниот квалитет дека може да произведува производи кои што се бидат, значи прифатени на европскиот пазар. Inter-Evroginex при уште на својот почеток внимаваше како ќе пристапи на тоа. И не само во делот на овие GMP стандарди, него ние да за да зголемиме квалитетот, да подигнеме нивото на квалитет во нашето производство, ние ги
ги добивме и ISO стандардите, кои што е многу важни за сигурността на препарата, на, леко, на лекот. Интереврогенес е многу важен, бидејќи единствена фабрика која почна со примерно производство. Тоа значи дека од берење на лековите растенија до нивно преработување во суровина пред аплицирање во готов финален производ. После тоа нормално се аплицира во модерни дозажни форми, како се таблети, капсули, раствори и така натак. Во нашата палета на производи ние имаме неде како околу 15 на производи, добро одбрани, актуелни и потребни на пазарот овде и во Европа. Така да... Исклучиво хербални лекови. Да, исклучиво хербални. И тоа е потврда дека ние сериозно пристапуваме исто така и добивањето на сертификат од Министерството за животна средина, со кое што ви не можете да настапите на странски пазари, ако не е потврда дека тоа се дело се суровини од здрава животна средина, чи, која не е загадена индустријски. А тоа се планите околу на Ограден, во делот на Струмица, поточно во Ново село. Може ли да ми кажете, еве, конкретно, бидејќи денешната тема ја посветуваме токму на варуминот, на производ како што е варумин, односно антиканцероген производ. Што представува варуминот? Значи, така во тој сиесет на производи, варуминот не е бренд производ од многу причини, меѓутоа најважно е успехот кој го има постигнато и тоа е нашиот прв производ, го има измислено. Тоа е пронедок на инженерот Ванчо Джорджиев, кој што уште пред 20 години тој лек го производи, меѓутоа после престојува една голема етапа на негово испитување, докажување од секој аспект, значи хемиски, фармаколошки и така натака. И тој производ има најголемо искуство, исто така ни овозможи да излеземе ние најбрзо на европскиот пазар. Ретки се производителите на Балканот кои што излегли на европскиот пазар со свои хербални производи. Веќе стандардите се многу високи и секој година се подигаат тие стандарди. Так. Значи, кога ние одиме да регистрираме лек во некоја држава, првото прашање е она што на почеток кажав, дали поседуваме GMP стандарди, дали ги имаме тие ISO стандарди, како е формирана фабриката, дали ги имаат тие технички услови сите, а потоа следуваат она досие во која што се прикажани хемиски оддел, фармаколошки оддел и така натака, во кој што има непобедни докази дека тој лек е безбеден и ефикасен лек, бидејќи без тоа нормално не може на пазарот. Безбедноста на лекот најдобро се кажува користејќи го во еден подолг период. Бидејќи во Законот за здравство има член кој што го обврзува лекарот и пациентот, доколку има некој несакано дејство, тоа да го пријави во тој центар за фармаковигиланс, кој што ги збира тие сите податоци и доколку има некој реално проблем, така, кој што би направил, рецимо, понатака, овој би го нарушил здравјето на луѓето, тоа што лек се повлекува. Во овие 12 години од кога е регистриран како таков лек, во Центарот за фармаковигиланс не е доставен ниједна забелешка во тој поглед. И не само во Центарот на фармаковигиланс во наша држава, него и во Центарот на фармаковигиланс во сите извозни држави кои што ние сме сега, овој немаме ниједна приметба на квалитетот и ефикасноста на лекот. Така. Сега која ние збориме за ефикасноста на лекот, значи, тоа ше мора се каже дека таа не можете вие да представите самите да кажете дека нашиот лек е најдобар, нормално. Така, да. Секој мисли дека она што го произведе е најдобра, не треба да кажат компетентни нели установи и личности. Затоа се изработуваат клинички студии. Ние сме првите кои изработихме клинички студии на хербален лек. Значи, и то изработихме три клинички студии. Со гордост можем да кажеме дека изработихме клиничка студија во Светската здравствена организација од страна на професорот Сибин Илич, врвен онколог, кој се бави со таа проблематика. И резултатите беа повеќе од ние што очекувавме. Значи, беа испитувани 100 пациенти, а тоа испитување, знаете како, тоа оди значи, со плацебо препарат и со препарат кој има активните компоненти. Пациентите кои што го примат препаратот, тие не знаат дали примат плацебо или примат активни компоненти, бидејќи мора да би тоа реално, да нема сугести. А резултатите беа, како што реков, повеќе од очекувани, 85% значи, од пациентите има знатно подобрување и лечење, значи, кога на крат си работат тумор-маркерите, методи за испитување, како што се магнетна резонанца и КТМ, покажува дека
Znači, karcinom od vod, koji ти пациент е повлечен. Так. Оно што господинот пред малку рековте дека се правило истражувањето токму во Светската здравствена организација. Признаене значи лекот од Светска здравствена организација? Па, кога се направи една клиничка студија, тоа е ипак врв на испитување, бидеш испитување на луѓе, значи не ова на животни, како што се прават пред клиничките испитувања, обично на животни, ова студија е изработена на луѓе. Так. Тоа та не е она која признава, него тоа е насилна препорака на земјите кои се заинтересирани за тој лек да имаат доверба во лекот, дека тој лек е испитан на највисоко ниво, дека се она што е напишано од нивна страна, затоа што таму има и добри и лоши страни. Так. Таму секогаш има предупредување во кое се кажува, доколку е алергичен некој на компонентите кои што се во лекот, треба да внима да не го прима. Так. Сем тоа, ние немаме никакви забелешки, а ова е пак многу значно се постави, бидејќи денес алергиците оболувања се неограничено, значи присутни на секоја субстанца, замисли се на аналгин, на кафетин, на разни чаеви, на се. И ние мораме да го направиме, го имаме направено, да биде тоа, сакаме чесно, поштено, она како што се бара во Светска здравствена организација. Така, пред малку спомнавте за стандарди GMP, ми се чини, така? Какви се тие стандарди, бидејќи еве лично јас прв пат слушам за некои такви стандарди кои што... Значи, Европската заедница, тоаш која веќе нели на почеток од нејзиното формирање изградуваше закони кои што ќе бидат општо прифатливи за нив, некои стандарди по кои треба се поначат и другите држави кои што не се влезени на Европската заедница. Тие ги зема обично пристекува од стандардите во Америка и во Енглеска. Тие се највисоките стандарди. И тоаш во Енглеска се формира EMA, значи тоа е Европската медицинска агенција, која што представува врв да за пресудување на еден препарат, дали тој е добар или не е добар, при тоа зема многу параметри. Значи, почнувајќи од испитувањето на суровината, како е таа собрана, како е обработена, како се изработува препаратот, во кои услови се изработува препаратот и на крајот оне хемискиот и фармаколошкиот, фармакодинамискиот дел. Значи, тоа се некои високи стандарди? Да, тоа се многу високи стандарди и тоа коштат многу, се разбира. Меѓутоа, кога имате добро во некој препарат, тоаш не гледате дали тој кошта, сигурни сте дека тој ќе ги врати тие пари, но тоа е најважно дека ќе го врати здравјето на луѓето. Тоа е најважно. Тоа се буриме сите. Тоа не е целта. Ние решивме да целото шарлатанство во Македонија, кое постоеше во тој поглед на продаја и појава на тие хербални производи, некако го истисниме и покажиме дека хербалните лекови се скоро на исто ниво со синтетските лекови. Са сите испетувања во Европска заедница се многу, многу близки со оние синтетските. Значи, нема никаква разлика во тоа. Значи, во докажување на квалитетот, квантитетот на тие хемиски, рецимо, анализи. Така да сега мисля дека и во Македонија свеста е на многу повисоко ниво. Сватија дека веќе не може така да се, да се продават по пазари, по улици, да се загрозува здравјето на луѓето. Поготово во болните од карцином, тие се смеат дека се скоро безнадежни во лечењето. Така, на почетокот е шокантното, макар да сега онкологијата е постигнала огромни успеси, али знае, тоа е ипак стресна ситуација и во почетокот поготово се што се слушна, се што се прочита на интернет од други некои, ово да зема такви препарати и на крајот ово се постигна обратниот ефект. Чим се влоши здравјето, не се поправи и второ, тие кои влегуваат ќе почнат да примат хемотерапија. Ќе земат некој препарат кој не е испитан, тоаш ја невозможуваат и хемотерапијата да си ја постигне својот ефект. Од тие причини во нашето SPC, она што е упатство, кое ние не го пишуваме, не го пишува комисијата која е формирана во при Министерството за здравство, тука е назначено дека нашиот лек е компатибилен и со хемотерапијата, и со радиотерапијата. Така да, без никаков проблем, може да земат пациентите и кога примат хемотерапија и кога одат на зрачење. Така, значи, таа сигурност е загарантирана и до сега немало никаков проблем значи, на тоа поле. Така. Јас да ги подсетам нашите гледачи дека може да се јавуваат на двата телефонски броја, доколку сакаат да постават некое прашање до нашиот денешен соговорник или да му постават некое прашање конкретно за овој лек или за останатите хербални лекови. Може да не контактираат на 02 60 91 924 02 60 91 925.
Она што е доста важно, бидејќи се работи за македонски производ, нормално, така. Сакаме да ни успее нашиот производ и ме радува тоа што е доста квалитетен. Во кои земји го има Варуминот? Значи, Варуминот е регистриран во десетина земји, меѓу кои поважни се, ајде и на прво тие што се најважни од Европската заедница, тоа е Шведска, Бугарија, ево сега Хрватска. Во тек сме да го регистрираме во Австрија, во Полска, во так. Словачка, значи уште во 6 земји и тука мислам дека ќе успееме за скоро време, така да ќе биде само 10 земји во Европската заедница. Иначе и во арапскиот свет го имаме регистрирано, тоа е во Катар и во Либан. Так. И сега им правиме исто голем продор и во тие други, значи арапски држави кои што се моќни финансиски. Да го тој лек пласираме таму, значи, да би има за корис, за лекот, да, интерес е како дека има и во сите околни држави, значи државите од некогашната Југославија. Так. Значи наши држави со кои сме живееле околу години и таму регистрирана и морам да ви кажам дека сите тие држави ги имат прифатено високите стандарди кои има прифатена Европската заедница. И еден проблем кој што не е реален, меѓутоа е практичен за заради контрола на влезот на овие производи во Европската заедница е тоа дека секогаш кога ќе ја постигнете вие тој квалитет, значи кога ќе земете вие сега прописите кои се дадени во 2002 година и сега има голема разлика во поглед на зголемување на стандардите и во делот на GMP, а и во делот на хемискиот и фармакологскиот дел на испитување. Порано се бараше дека имате една студија или да имате извештај добар од компетентни луѓе, например, од фармакологија, и тие го почитуваат тоа, бидејќи тоа се ипак извештаи кои ги дали лица кои што се професори, значи инвентни, да. И го работат тој дел. Меѓутоа сега веќе во поново време за секоја диагноза бараат клиничка студија, што енормно се зголемува цената на лекот до пласирање на производителот. Е сега, ако тој лек ние овде кажеме дека правата вредност му е 100 евра, нашиот народ нема куповна моќ. Од тие причини ние гледаме да би заработувачката помала кај нас, так, а ипак да го даме. Меѓу тоа сега ќе гледаме да компензираме во другите држави, кај што се побогати во европските држави, затоа излегуваме таму. Так. Па нека компензација, па се надам дека во Македонија оваа криза ќе пройди. Так, јас мораме надам. Сега, така, мора и позитивно малку да размислиме. Ќе излеземе од тука. Па тоа што ќе имат поголема куповна моќ, нема да им биде проблем на и на пациентите и на фамилите кои што имаат такви пациенти да дојдат. Во тие лекови. Да, Варуминот е само за антикансерогени заболевања. Варуминот не е само антикансероген, бидејќи во него има повеќе компоненти, значи тоа е комплексен препарат. Така. Во кој што имаме, значи и имунолошкиот дел е јако изразен, меѓутоа и антикансер делот, во кој што имаме реценопластичните, значи ефекти на Варуминот, се изразени максимално и докажани. Е сега, пошто на пазарот има многу имунолошки препарати, проблем е што тоа неселективно се прикажува често пати, нормално секој се бори за профитот свој, неселективно се бидејќи да имунолошкиот препарат не може самиот по себе да реши проблемот на канцерот. Тој ќе помогне, значи, да го да подигне одбранбената моќ на организмот, меѓутоа тоа не е доволно, бидејќи треба да се уништат тие клетки кои што се во развој, за да можете да, нели, да имате успех. Меѓутоа доста помага во сите, да кажам, инфективни болести, каде што се на сите болести, значи тука и од дерматовенерологија да почнете, па до интерната медицина. Да, просто не што дека постат многу болести кои што се резултат на имуниот напад на имуниот систем. Така. Така да, сега тука има еден огромен број. Препоставувам терапијата за секоја состојба е различна. Да. Апсолутно, ние значи кога го пласираме лекот на пазар, дали тоа во странство или во Македонија, пред се обучуваме кадар кој ќе е способен да го објасни тој лек пред фармацевтите и пред лекарите, бидејќи наша задача е да дадеме прави податоци, така, прави смерници за да имаме успех. Нашите представници се добро обучени. Тоа се сите апотеки и сите медицински установи кои што влегуваме исто така е презентирано на највисоко ниво. Држиме предавања во институти, во медицински центри да представиме лекот и при тоа нормално разменуваме мислења, бидејќи за нас е тоа важно. Кога одиме таму не презентираме само наши резултати, него често пати имаме дискусии во кои што нормално имат
se postoje ti problemi koji što na teren se prisutni. Nas nije mnogo važno to, ako neko će dade neka primetba korisna, da ние одма имплементираме во нашиот лек. И тоа го правиме така да нашиот лек стално го совршуваме ние. Тоа најважно е дозирањето. Кога во упатството пишувате како се дозира, тоа ќе објасниме на гледачите да знаат, тогаш тоа се стандардни дози ние, значи, ги пишуваме за одредена болест, која што е да кажеме во некои нормални граници. Меѓутоа, може да би таа во развој, така, може да би во почеток. И тоа што тие дозите се прилагодуваат и ние ги прилагодуваме во границите на дозволеното, се разбира. Потоа има дозино одржување. Кога ќе видиме дека пациентот е добар, во добра состојба, тоа што ние му даваме уште одреден период, значи дози кои што се половични од стандардните дози за одржување, и тоа пациентот нормално го осеќа и не може без тој препарат. Постојат некои ефекти? Кај секој лек, значи нема лек, дури ево ти земете парацетамолот како најкористен, да не зборам сега за седативите, се малце со повеќе сакани ефекти. Сега дека има предупредување дека луѓето кои се осетливи на тие субстанции треба да внимават. Во нашиот препарат е тоа ставено, бидејќи не сакаме да се деси нешто, а ние да видиме, да стоиме за тоа, да видиме на некој начин криви за тоа. Значи, ние секогаш тоа ги предупредуваме дека доколку е осетлив на одредена субстанца, тоа што треба да се јави тој и да кажи дали може да продолжи лекот или не може да продолжи лекот. Други нус појави, некои значајни, не, на жалост, мислам, на радост наша. На радост, така. Значи, неаме и тоа го подигнува квалитетот на лекот. Така. А оно што е доста значено, односно не знам како би го толкувала јас, тоа што онколозите и докторите многу не веруваат во тие хербални лекови. Зашто е тоа така? На почеток малце јас го зачнав тоа прашање. Знаете како, тоа си имат еден, да кажам, историски пат. Тоа е она што народната медицина, хербалната медицина се темелише само на традиционалните вредности. Не користела бабата, дедо, тоа користеле некои во одреден генерацији, имале некоја корист од тоа и са тоа, луѓето за да го материализираат, го пуштат во промет и го работат тоа. Разликата меѓу нашата фабрика, значи, и они кои се бават на тој начин, во тоа што ние ги користиме и ги имплементираме и научните сознанија. Така, имаме само гледачна линија, се извинам. Добро утро, повелете. Добро утро. Се вклучив подоцна, па ќе ве молам за едно мало појаснување. Зашто се работи хербален лек, значи, од билки предпоставувам. Така. И околу тоа, јас се извинувам вака, може би сте го кажале претходно, но ако може мало појаснување. Нема проблем, ќе појасниме. Благодарам. И благодарам и на вас. Значи, точно се работи за хербален лек. На почеток, веројатно тоа не сте го слушнале, кој се состои од 7-8 билки, стручно одбрани, нормално, во кој што мора да кажам, значи, се наоѓаат во сека барем по 5 до 6 активни принципи. Ние сите тие активни принципи ги имаме докажано хемиски и ги имаме стандардизирано. Така да со тоа не го изначуваме, значи, хербалниот лек кој изначуваме со синтетските лекови. Она што пише во еден синтетски лек, дека една таблета содржи толку и толку милиграми од таа активна субстанца, ние исто така во нашиот препарат кажуваме дека во една супена лажица содржи, ги содржи. Значи, тоа и тоа, тоа сите активни субстанци. Ако се, значи, ако имаме ние тука 8 до 9 се, практички растенија, замислете во секој имат по најмалку 3-4 активни компоненти кои ги стандардизираме, се ради, значи, пристап неверојатно, значи, комплициран, скап во докажувањето, меѓутоа ефективен и со тоа докажуваме и сигурноста на препаратот. Така, само да му поясниме на гледачот дека станува збор за антикансероген. Да, тоа веројатно на него слушнал, да, се ради за антикансер препарат кој што е регистриран препарат во Република Македонија и во десетина ево сега европски држави, во многу арапски држави, исто така и во сите соседни држави. Так, и што е најважно е македонски производ. И македонски производ за прв пат кој што излегол на пазар од надвор од Македонија. Останавме кај онколозите и причината зашто ни ги прифаќаат хербалните лекови. Значи, се поскептични. Значи, скепсата, ние не ги напаѓаме лекарите, меѓутоа се трудиме да им докажеме
дека пристапот на ова што кажав сега не е значи пристап кој се темели само на традиционалната медицина, него целокупната целокупните научни вредности и сите аналитички методи кои се користат и во синтетските лекови ги применуваме низ докажување на активните компоненти во овој лек, значи стандардизирани. Друго, изработуваме клинички студии. Така. Клиничките студии ги изработуваат нивни колеги, значи професори на медицинскиот факултет, а таа комисија ја формира Министерство за здравство. Така. Значи се она што е напишано во упатството, не е напишано од страна на производителот, тука, него е напишано од страна на комисијата која сите тие вредности ги темели на испитувањето кои се хемиски, фармаколошки, так, фармакодинамиски. Значи, не е тука во прашање само дејство се каже дека делува така и така, но тоа тука се зема и целокупната фармакодинамика, фармакокинетика, значи неговиот метаболизам и елиминација од организмот, што е многу так важно, бидејќи ако немате ви доказ за елиминација, може да ја ти повреди црни дроби и така натака. Да. Значи, ова е крајно безбеден лек. Али нашата безбедност, онколозите сега ја гледаат и веќе пристапот се менува, бидејќи во 12 години активно така, користење од регистрацијата негова, ние немаме ни еден проблем, немаме ни едно прикажување фармаковигиланс на несакани дејства и се малку некој има се уште кој што така викат, абе ние учевме ова медицина. Така, да, значи, кој што си го бранат, тоа синтетските што лекови, да, значи ги да користиме и така. Меѓутоа некој заборава дека има антиканцери препарати кои што се влезени во протоколите, кои што исто така се темелат на така на хербалните производи. Повторно имаме гледач на линијата. Добро утро, повелете. Ало, здраво, добро утро, добар ден. Повелете. Повелете во програма сте. Го поздравувам прво гостинот, нашиот драг пријател, магистерот Ромил Санджаковски. Веројатно ќе ме препознае по гласот. Јас сум неговиот драг пријател Никола од Веслајца, Николче. И тој е познат и признат на сите простори, што рече претходно, југословенски и сега, да речам, и европски. Сите негови лекови се веќе години познати низ Македонија и светот скоро, да речем. Неговите лекови секогаш се барани низ Струга и околината. Така да неговата фамилија е една од најискрените и најчесните и најдобрите во Струга. Секогаш во овој човек верувајте, затоа што е познат и признат низ цело време во Македонија, беше и во здравството порано. Така да сите работи што ги искажува со голема компетентност од негова страна. И овој пред 12 години лек Варумин, што го прикажувате тука, нека го следат неговото излагање и нека веруваат во неговите зборови. Поздрав за мојот пријател Ромил Санджаковски. Благодарам. Ви благодарам. Ете така, да слушнеме она што е доста важно, една позитивна критика. И повторно имаме гледач на линијата. Добро утро, повелете. Добро утро. Повелете. Јас би сакала да прашам вашиот гостин каде работи, не слушнав од почетокот, која фабрика, како се вика, као прво, а друго ме интересира негово мислење за Биокрил Актив, ако може да ми каже, и Германиум 132. Добро, благодарам. Ви благодарам. Значи, јас сум вработен како советник во фармацевтската индустрија Интер-Еврогеникс. Вие прашувате за препарат, значи, германиумот поточно, кој што представува имунолошки препарат. На почетокот, ако пратевте, јас кажав која е разликата меѓу варуминот и другите препарати имунолошки. Значи, кај нас не се работи само за имуностимулативен препарат, него се работи за еден типичен антиканцер препарат, кој што има антипластично дејство, значи го спречува развод на клетките и потоа нормално му дава на организмот шанса да се излече таа болест. Значи, таа е огромна разлика и другата разлика е во тоа што ние ево 12 години овој лек баш како антиканцер препарат го произведуваме и на пазарот на Македонија и европските држави го имаме пласирано, од каде што досега не е, значи ни едно несакано дејство пријавено во онај центар кој што е компетентен, на почетокот кажав, тоа е центарот за фармаковигиланс. Така.
Се надевам дека гледачката е задоволна од одговорот. И оно што го кажав предмалку беше тоа што ме радува дека има позитивни критики конкретно за варминот како лек. И би сакала еве соднос со оглед на тоа дека станува за хербален лек и како што предмалку споменавте онколозите се кај нас малку докторите се малку поскептични. Дали го препишуваат они лекот или пак треба? Да, добро прашање поставивте, бидејќи кажам дека тој лек е неопходен за пациентите. Меѓутоа, на жалост, ние еот и сега не успеавме до сега, меѓутоа се надам дека за брзо ќе успееме да ставаме на позитивната листа. Така да им олесиме на пациентите помасовно да може да го користат тој лек, бидејќи вака има голем издаток, тие онака имаат големи, значи давачки во прилечењето, значи на нивната болест. Меѓутоа, овој лек сега треба се стави прво во протоколите, тоа е на процедура, бидејќи медицината секогаш се базира на знаење и докази. И кога разговараме за тоа, тие го барат тоа. Ние тоа знаење го имаме, значи и во компетентни луѓе кои што работат во производството, значи на овој лек, меѓутоа и во докази кои ги кажавме преку клиничките студии, искуството кое што го имаме. Се дава се блак отпор тука, бидејќи во пракса до сега не било да се внесува хербален лек на позитивната листа. Меѓутоа, ова е специфичен лек. Лек кој што се, за кој се изработени клинички студии, лек кој што 12 години се применува, лек кој што нема никакви минус појави, значи, кој покажал изузетна ефикасност. А и во самите се испитувања на крајот се заклучува дека е со најниска токсиколошка, значи, вредност тој лек. Практички нетоксичен. И се надевам дека за брзо време комисите кои работат на тоа, на тој план ќе прифатат нашиот предлог и ќе можат пациентите за многу поевтини пари, значи да купат да лекот и да бидат подостапен за сите. Имаме гледач на линијата. Ало, добро утро. Добро утро, повелете. Поздрав до емисијата, до гостинот. Поздрав и до вас. Вака, јас сум еден пациент, опериран од карцином на града и матка. Сум сега на терапија од ова темофлексан, како се вика, не знам. Филина. И го потребував гел од алоје. Гелот го потребував и доста ми помагаше. Од алоје вера, америчка фирма, тоа е Аеродром, продавница. Друго ништо не сум потребувала. Имав намера ова да го взимам 120 леков, како се вика? Германијум. Германијум, да. Сакам да ми пообјасни малку гостинот. Што би ми помогнало највише? Дали неговиот, дали нивниот препарат или германијумот или нешто пак на него оставам, да ме сакам советот. Ви благодарам. Значи, не сте погрешили во земањето на терапијата, меѓутоа, кажавме и предходно, ако пратевте во емисијата, дека германијумот има едно својство, тоа е, значи, имунолошко тишко својство негово, и тоа не е доволно за да се таа болест елиминира. Иначе, алоје гелот е широко во употреба, меѓутоа, во нашиот препарат варомин се само една компонента, што е доказ дека не е доволно да го имате само алоето, за да можете да имате потполно излекување. Значи, нашиот препарат, меѓутоа го има алоето, меѓутоа има уште 8 компоненти, други значени, одбрани и стандардизирани. Значи, то значи дека се одредени сите активни принципи во него и тие активни принципи се одобрени од Светската здравствена организација, т.е. поточно од ЕМА или Европската медицинска агенција. Така да ви препорачувам да земате варуминот и ќе видите после две недели резултатите се видливи. Предноста на нашиот лек, ќе искористам и во самиот разговор, првиштото да се кажи, е во тоа што ефектот на оздравување е многу брз.
после второто примање, значи наваруминот, пациентот се осеќа многу подобро физички, а психолошкиот нормален момент, кој што е значен, исто кај е подигнат на повисоко ниво, се грижи за себе си пациентот, има волја да понатака продолжи со лечењето, би ќе ги гледа резултатите. Така да моја препорака е секако да примите варуминот и ќе бидете презадоволни од него. Така, се надам дека гледачката е задоволна од одговорот, а сега следуваат минутите за реклами. Ете така, повторно се враќаме назад во студиото. Денешна тема во 24 од Цесрце е варумин, антиканцерен производ, значи хербален производ кој што е откриен и кој што се произведува во Македонија. Денешен наш соговорник е примариус магистер Ромил Санджевски, советник во Интер Еврогенекс, фармацевската компанија, како и специјалист по фармацевска технологија. Она што пред малку него споменавме, додека зборувавме за варуминот, дали кога споменавте дека може да се зема доколку се зема хемотерапија или некоја друга терапија, меѓутоа дали може да се зема доколку не доколку пациентот не зема хемотерапија? Да, тоа е добро прашање, бидејќи често пати тоа е прашање на пациентите кои имаат некој доверба сосем во самиот лек и прашуваат дали е доволно да се земе, значи, варуминот. Тврдам дека и ако го земат на време варуминот, е сосем доволно. Меѓутоа и на почеток кажав дека ние секако дека немаме ништо против хемотерапијата, која што исто така од еминентни стручници пронајдена од фабрики кои што се со највисок респект према нив. Така да може да се земи и посебно и без хемотерапијата, а може да се земи и со хемотерапијата. Така, значи се е тоа до изборот на пациентот. Да, до изборот на пациентот. Меѓутоа секој, знаете како луѓето кои доаѓаат, дали сигурно ќе се излечам, тоа е прашањето и кога земат хемотерапија, тоа е прашањето и кога не, искуството наше покажува дека имаме огромен број на луѓе кои се излечиле земајќи го само варуминот. Така. Меѓутоа, ако лекарот, онкологот смета дека е необходен и тој дел на хемотерапијата, секако да треба да слуша лекарот и да се приме хемотерапијата. Ние тоа не го порекомам никогаш. Меѓутоа, нашиот е компатибилен лек, значи, и делува синергистички на хемотерапијата. Така. Каде, во кои други, предмоку споменавте дека може се користи доколку има и некои други заболувања, меѓутоа, јас како што прочитав, може да се користи и доколку има ХПВ, вирус, меланом, Значи, она што не зборуваме доста се како антиканцер препарат, меѓутоа рекомендите на почетот дека има една компонента снажна, тоа е имунолошката компонента во овај лек и тоа е одличен кај болести кои што се смета дека се резултат на пад на имуниот систем. Тоа е мултипле склерозата исто така и ХПФ инфекциите. За, и за едната болест, и за другата болест, изработени се клинички студии. Значи, тука нема импровизација. Она што е кажано во резултатите, факти и мора се прифати. ХПВ, кој ќе видиш, значи ХПВ инфекцијата, некои ја сваќаат многу едноставно, како тоа нешто што може наједноставно се реши. Има методи за решавање, меѓутоа тие методи не мора се примет, бидејќи за некои се така неприфатливи. Меѓутоа, во таа студија која е изработена на гинеколошката клиника, значи не е изработена било каде, на гинеколошката клиника при медицинска факултета во Скопје, резултатите покажат дека одлично делува на ХПФ инфекциите и се повеќе и повеќе го земаат пациентите. И резултатите, повратните информации од тие пациенти се повеќе од добри. Исто така, направена студија и во Битола, во Центар значи, за неврологија, кај што неврологија, кај што е испитувано на мултипле склерозата. Така, само имаме гледач на линијата. Добро утро, повелете во програма сте. Добро утро. Повелете. И сакал да прашам малку околу дозирањето. Јас сум пациент кој има канцер. Значи, отприлике да не се дозирањето, колку време би требало тоа да се прима и каде би можело тоа да се набави
и да се добие овој совет околу дозирањето. Така. За мало продаж во зборува. Така. Значи, прво ќе ви кажем кај може да се набави. Го има во сите апотеки, значи во Македонија. Може да набавите, значи, во било која апотека. Меѓутоа, имаме ние своја апотека Вару Фарм, која се наоѓа на Воднјанска, одма кога оди на клинички, на према клиничкиот центар. Првата апотека од десната страна, во која работа стручни фармацевти, кои може да објаснат се. Дозирањето, ќе ви кажем за стандардно дозирање, значи, варуминот се состои од две флашечки внатре. Една флаша е од 50 мл, една флаша од 200 мл. Малечката флаша од 50 мл се зема одеднаш, доколку има некој проблем со голтањето, бидејќи може да биде лоциран карциномот во тие делови, тоаш може да го испие тој на 2 до 3 пати во текот на денот, но тоа е важно, после 6 часа од неговото примање се почна со големата флаша на секој 6 часа по една супена лажица. Иначе се зема, препораката се зема 2 до 3 месеци и после тоа, значи, се прават тумор маркерите. И многу е добро, после тој период се направи една од методи, дали ќе магнетна резонанца или КТМ испитување, и бидете сигурни дека резултатите ќе бидат повеќе од добри. Така. Застанавме кај мултипле склерозата. Да. Дека помага, така, значи, дека се прави некои студии. Така, направени се испитување и искрен да бидам, не очекував такви резултати во нивното испитување, бидејќи активноста, подвижноста на пациентите е многу сигнификантна, значи. Так. Не е нешто што може да се колебате, да кажете дали се ќе смести во групата на некоја несигурност, тоа е доказ кој што е потврдува примената и ефикасност на овој препарат. Така да се препорачува и на тие пациенти кои што знаат тие. Нивното лечење е доста неизвестно. Они лекои кои што постават сега во светот не се сосем доволни и не се секогаш ефикасни, помагаат, секако, го продолжуваат животот, помагаат на пациентите. Меѓутоа, варуминот сметам дека ќе биде една додатна, да кажам, сила во тоа да се излечат од таа болест. Така. Споменавте пред малку дека и меланомот. Да, значи, најкарактеристично сега последните испитувања што се направени за варуминот, а ние пошто сега регистрираме во Австралија. Значи, не случајно во Австралија го барат, меланомот е најприсутен во таа држава зарад сонце, зарад топлината, се развари во други држави. Али познато е дека стандардната хемотерапија најслабо делува на меланомите. Значи, најнефикасен е баш на дејството на меланомите. А нашиот пак варумин има највисоки вредности постигнато во лечење на меланомите, кои што се многу значајни. Така. Многу мина ги смет дека се безопасни на почетокот, дури не од да ги диагностицираат, смета дека тоа е нека појава која што се појавила при сончин така натака, али ствара понатака многу големи проблеми. Така да сега овој препарат за многу брзо време ќе биде и на австралијскиот пазар, ќе имам после уште повеќе додатни и повратни информации. Така. За дејството на варуминот, на меланомот, али тоа е многу значен резултат. Така, се надам дека ќе помогне кај многу други заболувања. Да. Варуминот е добро се зема и превентивно, да се разбере. Да, и тоа сакам да ве прашам. Да, значи, многу е важно се зема и превентивно. Секој човек ја насетува својата болест. Дури и да не знаете која болест е, слаб организмот, нели, се јавува некоја немоќ, одма прво се прават некои испитувања биохемиски. Кога ќе видите параметри на биохемиските испитувања дека има некој пад во одредени сегменти, мислам дека тоа ше добро да се тргне одма со варуминот. Бидејќи од искуство во овие години, ние сватихме дека варуминот е неверојатно добро се користи како превентива. Луѓето кои што го земале варуминот како превентива, не само што не се појавила нека сериозна болест, него ги пребродиле сите настинки. Значи, сите они грипови ги пребродиле, бидејќи ми се подигнал имунитетот. А и доколку има почеток на некој канцер појави, тоа ше најлесно се елиминира тие на самија старт. Так, може да го користат деца? Да, може да користат деца и во упатството е кажано. Треба внимание, нормално, кога го користат децата. Се препорачува да го користат деца на 10 години, обично, без никаков проблем. Се разбира, дозирањето е за децата так, по-друго. Се пишува све тоа во упатството. Секако дека во упатството е така, кажано. Така, што го спомнав тисто, додека разговаравме,
дека постојат и некои други клинички испитувања за варуминот. Да, тие ги спомнав ја, тоа е на гинеколошката клиника, се сериозни испитувања, да кажам, на еден репрезентативен број на пациенти, на ХПВ, али на, на високо ризичните клетки, значи. Така. Тоа се 3-4 тие се високо ризични клетки. И резултатите, наравно работа таму еминентни стручњаци, резултатите кои што покажа тие, се не идека околу 90 и повеќе посто на излекување на ХП инфекцијата. А нема полесно тоа да се зема раствор, значи да не се не мора да се користат овие инвазивни методи. Значи, не да не се дозволени. Тоа е многу е поедноставно. Секогаш кога ќе ви решат нешто и да ви решат обична ампула да примите, инекција да примите, или сируп, вие ќе зарете за сируп. Да, нормално. Од таа гледна точка, мислам дека многу поедноставно е така за луѓето да го применат, значи, овој наш лек. А резултатот е загарантиран. Така. Јас се надевам дека на гледачите отприлика им објаснивме за варуминот и за дејството на овој лек. Може ли да ми кажете, еве, конкретно, имате ли податоци, да речеме, колку во Македонија веруваат во варуминот? Така, тоа е добро прашање, тоа ќе поврзам и со земјите во кои што правиме ние извоз. Значи, верувањето е работа која треба да се подкрепи со резултати. Значи, не е нешто што чим кажам ја дека е добро како производители, тие да кажат, окей, во ред е. Значи, мора да се види резултатите. Резултатите во Македонија покажува дека на овој лек треба се верува. Бидејќи, ние секојаш од пациентите кога ги лекуваме, бараме да ни остави документацијата. И ние имаме огромен број документација која сакаме да дајме во еден центар за систематизирање, да се те систематизира и тие резултати се да се покажат во јавноста. Значи да ги биде дека тие резултати не се од нас потврдени, него се потврдени од самите лекари кои што ги рече пациентите, а во меѓувреме земале и варумин. Меѓутоа, видите што се дешава кога регистрирате вие препарат во странство. Поточно варуминот. Вие ќе презентирате резултати преку клиничките студии, преку извештаите, значи клиничките извештаи се исто така од стручњаци кои што работат таа работа на факултетот медицински. Тие секогаш наставуваат после регистрацијата 2 години, значи од кога ќе помине регистрацијата се направат постмаркетиншки испитувања. Значи не колку е продадено, значи точно е колку е продадено, меѓутоа и кои се какви се резултатите. Така. Значи тоа. Во овие држави во кои подолго време ние работиме, постмаркетинските студии го потврдија нашето укажување преку клиничките студии и она што ние, ево те да кажеме, условно кажано, пропаганда на препаратот. Пропагандата, некој ќе кажете пропаганда, тоа... Да, тоа не мисла дека тоа повеќе реклама, маркетинг. Да, мисла дека тоа е само реклама, се направи некој материален профит, така натака. Меѓутоа, пропагандата денеска се базира како целата медицина на докази се базира. Не само на зборување, на кажување, на фалење, дека ова е нешто добро, нешто другото не чини. Ние ово не зборуваме за другите препарати, ништо лошо, никош. Нема да среднете во ниједна штампа или електронски медиум, ние да кажеме, овие препарати не се добри. Треба пациенти да проценат тоа. Така. Нека се видат пациентите. Меѓутоа, во овој период од 20 години, може да ви кажам дека повеќе од 20 препарати, кои што тврдили дека ги имате индикации, се повлечени од пазарот. А нашот препарат не само што не е повлечен, не само што е неоспорен, него има раст и продор надвор од државата. Така. Повторно имаме гледач на линијата. Добро утро, повелете. Добро утро. Повелете. Сакам едно прашање да поставам. Дали овој препарат што е презентиран, дали се применува во случај на артритис, псоријаза? Така. Дали има примена за цело? Така. Ви благодарам. Да, значи ние зборуваме сега за она основната негова примена, меѓутоа знаете како, растенијата немаат само примена во една диагностика. Значи имаат преширока примена, што и тоа не е во ред, бидејќи тука се користат што кажуваме традиционални искуства и така натака. Ние ги користиме научните искуства пред се, значи се темелиме на тие традиционални вредности, меѓутоа сакаме да ги потврдиме со научни докази. Значи, меѓу другото,
постојат одредени компоненти во варуминот кои што ќе би се многу корисни за решавање на вашето проблем, поготово ке псоријазата која што, знаете, не излечива болест. Таа не е пренеслива, таа е наследна, меѓутоа не е таа инфективна, не се пренесува, значи, на друг пациент. Непријатна е и така натака смета, некаш доаѓа до сврап, силен и така натака. Го знаете вие тоа, пошто го имате, али варуминот може да помне, бидејќи псоријазата се смета дека исто така е меѓу другото и резултат на пад на имуниот систем. Така. Значи, слободно може да користите и ќе ги бите резултатите после известно време. Така. Веќе сме скоро пред самиот крај на емисијата 24 од срце. Ме интересира Интер Еврогенекс, фармацевската компанија, покрај варуминот. Какви други производи има? Значи, како што нас ма вјас, ние имаме нејде као околу 15-ти на производи така? За различни болести. Ние се надам во следните емисии, ќе ги презентираме так, сите. Да. Значи, почнувајќи од регулирана притисак, од хемороидите, потентноста и така, да. Сите тие проблеми. Меѓутоа, најдоброто е да ги презентираме во следните, значи, емисии. Така, да. По-конкретно ќе поделиме ние во неколку групи, за да има место и за дискусии, по-подробно да ги спомнеме сите. Значи, интернет ГЕС работи се и на друга палета на производи, така да во догледно време ќе има неколку 30-ти на препарати, многу значајни, они кои што се необходни на пазарот и кај нас и во другите држави. Да. Имаме гледач на линијата, последен за денеска. Добро утро, повелете. Ало, добро утро. Повелете. Сакам да го прашам гостинот. Јас сум правена операција се пред 3 недели од рак на матката. Извадена ми е матката и ениците. Немам уште добиено резултат дали е проширено понатака и дали може сега да земам јас овај лек и да го пијам, пошто сега земам ова 10-32 натурал, дали е убаво да го земам и овај лек и дали ќе ми помогне. Резултати немам добиено после операција, резултати немам добиено до крај и тако е тоа. Да. Так. Значи, кажахме дека овај лек е компатибилен лек со хемотерапијата, без разлика вие која терапија вие дадена од страна на лекарите. Овај, вие необходно да го примате овај лек по мене, значи, одма да оземете тој лек и да почнете да го примате во стандардните дози, значи, она како кажавме, да се испие прво малечката флаша одеднаш доколку сте во можност, а после 6 часа да почне со големата флаша да ја пиете на секој 6 часа по една супена лажица. После 2-3 недели ќе видите првите резултати кои што се евидентни и нормално може да не контактирате за понатамашното ваша примена на овој наш производ. Така. Се надам дека ќе помогне варуминот и дека на сите останати пациенти кои што имаат некакво заболување, дека ќе им помогне. Да. Така, тоа е целта на сите овие ликови. Да, верувајте, целта наша беше не само да се направи профит во тоа. Секоја фирма нормално сака да биде успешна и финансиски. Да. Меѓутоа, пред се ние сме радосни што ето Македонија даде еден лек кој што излегува надвор од државата. На жалост тоа е оти не знам од кои причини, можеби треба малце поинтензивно и државата да го презентира тоа, бидејќи ние немаме многу производи кои што се примерни во производството. Ако нашле таква широка примена на пазарите надвор од Македонија. Но добро, Македонија оди понатака. Така, многу јасно. Ќе се сети на нас. Многу и на јасно. Другите, како нас, па ќе не презентира надвор. Така, се надевам. Да. Ви благодарам за денешното гостување во 24 од срце. Се надевам дека во следните емисии ќе можеме да им објасниме на гледачите и за останатите ликови на Интер Еврогенекс, фармацевската индустрија. Се надевам дека ќе им бидат од помош, дека ќе им користат, како што кажав, нели тоа е целта на овие хербални ликови. Уште еднаш да ви се заблагодарам. Нема на што, мене беше задоволство да ти направиме ова емисија и да им помогнеме и на пациентите так. И да го презентираме она што сметаме дека е корисно так. За нив. А ние повторно останете со програмата на 24 вести, а повторно се гледаме утре во 9 часот. До гледање.